Од денеска се применува нов систем за пресметка на потрошената електрична енергија, за кој се пресметуваат нови цени, што на домаќинствата ќе им донесе зголемени сметки за струја. Пресметката на скапа и евтина тарифа која се користеше досега се заменува со воведување на четири блок тарифи во скапа струја, секоја со различна цена. Досега за потрошен киловат во скапата тарифа, граѓаните плаќаа 7,32 денари, а во евтината 3,67 денари. Сега евтината струја, која продолжува да се пресметува од 22 часот навечер до 7 часот наутро, ќе чини 3,92 денари. За скапата струја пак, најмалку ќе се плаќа во првиот блок до потрошени 210 киловат часа, и тоа 7,72 денари. Вториот ќе се пресметува за потрошени од 210 до 630 киловат часа и киловат час ќе чини 8,07 денари. Третиот блок од 630 до 1050 киловат часа чини 8,66 денари по киловат час и четвртиот за најголемите потрошувачи е најскап и се пресметува над 1050 киловат часа по нова цена од 17,5 денари по киловат час. Од владата велат дека тарифната реформа за пресметка на цената на струјата се воведува во услови на енормен раст на цената на електричната енергија на светските берзи и заради заштита од ценовен шок. Тоа е еден вид на праведен данок. Оние кои што трошат помалку ќе плаќаат помалку, за разлика од оние кои што трошат повеќе ќе плаќаат повеќе. Целта е да се поттикне рационално и ефикасно користење на електричната енергија. Новото праведно тарифирање е резултат на широка, транспарентна и јавна експертска дебата со вклучени чинители во енергетскиот сектор, соопштуваат од владата. Претседателот на регулаторна, Марко Бислимовски, најави дека кај 98 проценти од домаќинствата ќе има зголемување на сметките за струја меѓу 6 и 8 проценти, или во просек 7,4 одсто, а воведувањето на различните тарифи се правни за да се заштитат најранливите и најсиромашните кои трошат најмалку.